ова човечево се во штаб што ги возеше, комбинјаваше, ги одржава колите, не го знам шо е, како е, на мене ми го дадоа шофер да ми. Ја не го користам, но тука ги средува колите, трча, праи, пак е тука, знаеш. Сега треба да го вработиме негде. Кај да го вработам? Па да го ставиме у Созара, ако тие работи шофер ова, она. А? Созара? Не знам шо човек е, мислам, не знам ни за која човече ми збориш, ама... Абе, еден партиски са, ја не го знам не, кога ти кажа. Не од аспект на партиски, него дали... Ама кај да го вработиш, он треба пак таму да ја работи работата, пак треба да е негде кај шо може да не оди на работа. Мислам, Созара му е окей. Па после, ако нешо треба, полесно е ако е влезен у институција да го разместуваме наваму натаму. Аха, после ќе може кај тебе да се размести или не? Абе, кај мене ќе треба да оди на работа. Како или работа? Да го ставиме, па не шо да куца картица негде треба, така. Да, добро, па ќе куца негде кај нас. Или да го ставиме кај мене у возен парк. Па може и кај мене по некоја работа да подзавршува и за уштаб. И така на возен парк началникот ми е... Мене ме вози човек. Не, па добро, ама не те вози секој ден, така? Не ме вози ни еднаш он у денот. Не само секој ден, него ни еднаш не ме вози. Епа така де? Еднаш ме не ме вози. Односно еднаш ме има и си изгуби. Наозвам го. Не, евентуално може кај мене у возен парк да го ставиме. И така таму началник е Владко од Чајро, од Обштински, што беше на УМС председател, така да мислам, за партиски работи нема да има никаков проблем да брка.